Уцените, заканите, притисоците, подкупот, сето тоа може да исчезне само ако вие се охрабрите. Ако се охрабрите да го земете своето право во своји раце. Вашето право нема никогаш да го остварите доколку оставите некој друг да го контролира. Се разбира, слободните избори се дел од вас. Ако вие не сте слободни, нема да имаме слободни избори. Јас сум за слободни избори. Време е и ти да бидеш за слободни избори. Биди слободен граѓанин или граѓанка.